очигледно специјално да војна операција и плановите со неа пропаднаа. Тоа значи дека ќе очекуваме поголема масовност од Москва, но од друга страна мора да бидеме свесни и на фактот дека Западот и Украина и сите сили кои што се на отпорот во Украина таму, веќе имаат еден ветар во грб кој што имаат една поинаква перцепција кон Русија. Стравот од Русија веќе го нема. А така, ете, рековте го нема веќе стравот од Русија. Дали очекувате силна контраофанзива на Украина на анектираните територии, со оглед на тоа дека тоа би значало како напад врз Русија, како што беше и кажано од официјална Москва? Дефинитивно тоа е во неколку наврати кажав дека со ова всушност Москва направи правна инвазија, ставајќи го акцентот на правата на индивидуите и на малцинствата, односно на човековите права, сега ќе во всушност ќе прави ќе се повикува на правото на самоодбрана. Според мене ова е малце и опасна ситуација, затоа што ми е страв дека Москва може да биде мисинтерпретирана и дека сето тоа може да има малце една поинаква разрешница, особено заради фактот, ако знаеме каков потенцијал има Москва се уште во арсеналот во оружјето. Она што на Западот веќе провејува како и која дава или ветер во грб, тоа е дека стравот од Москва е замена или тоа е минато, дека Москва не е толку силна, е интерпретација на специјалната војна операција. Мора да оние кои што малце подобро ги разбираат работите околу Москва треба да бидат внимателни, затоа што факт е дека видовме крајно необучени, крајно неподготвени и крајно, да кажеме, нелогистички подготвени единици кои на теренот во Украина од страна на Русија. Но оно што треба да го имаме во предвид е дека во Сирија, во Либија и на други места каде што всушност действуваше Русија, видовме нешто друго. Од друга страна, разузнавачките извештаи стојат и го потврдуваат потенцијалот за нуклеарно оружје и за хиперсонични проектили, кои што може да бидат предизвик за Западот. Сега пак не сакам да бидам сватен дека ширам страф или паника, само да наговестам дека постојат две страни на приказната и дека мора да се биде многу внимателен кога се влечат потезите. Дали можеме да очекуваме во перспектива Украина да стане членка на НАТО или тоа би бил преопасен чекор за директен судир меѓу НАТО и Русија? Ова се последните крикови на дипломатијата според мене пред да згрми во вистинска смисла оружјето, што е најнеподобро за човештвото. Зошто? Затоа што Русија ги влече сега дипломатските потези, ја прави таа инверзија со тој политички инженерник на псевдо референдумите, како што ги нарекуваат. Од друга страна, во реториката која што Путин ја користи, користи преседани на кои што Западот ги направил и сега тоа го користи како легитимитет. Но во исто време гледаме Зеленски, ако порано, нели, пред неколку месеци веќе беше дека нема да бара членство, сега и официјално изнесе, значи поднесе барање за членство. Столтенберг најави меѓуредови дека тоа е известно и дека ќе се работи, иако за тоа треба да одредени процедури да се завршат.